Џез музиката се негува и во Штип. Младите музичари денес со голема љубов го одбележуваат Меѓународниот ден на џезот, кој е посебен стил на музика. И можеби изгледа слободна верзија, но сепак толку различна од останатите, во која музичарот се впушта длабоко во неа и го истакнува најдоброто. Како што велат џез музичарите од градот под Исарот, најбитното во овој стил на музика е внатрешноста на авторот, бидејќи во најголем процент овој стил на музика излегува од душата на музичарот. Слободна форма, меѓутоа не до толку слободна форма да си дозволиме што сакаме да свириме и што сакаме да правиме. Сепак има и таму некој вид на хармонија, има некој вид на правила, што разликата е што може да си дадеме слобода да излеземе од целиот тој колосек и пак да се вратиме. Тоа е разликата од секој друг стил на музика, затоа и џезот е посебен вид на музика и е, како што кажав, се разбира, е основан во Соединетите Американски Држави од едни од основачите кои почнале да ја негуваат таа музика се познатите Луис Армстронг, Чарли Паркер, познат саксофонист, Майлс Дейвис, кој од стариот стил влегува во модерниот џез. Имаме многу што да научиме и мислам дека таа музика нема крај никогаш. Секогаш има нешто ново, ново, ново. И една од најбитните ствари во џез музиката е внатрешноста во секој човек. Таа музика голем процент излева од душата на личноста и затоа и секој е различен. Секој музичар има различен пристап, различна импровизација, различна енергија на сцената и посебен вид. Дека е зголемен процентот на слушатели од овој стил на музика, согласен и Кавраков. Рече дека тоа е благодарение на отворањето на Музичката академија во Штип. Младите во денешно време, процентот, да, е зголемен со отварањето на Музичката академија во Штип и Музичката академија во Скопје. Процентот е повисок, меѓутоа сѐ уште ја немаат таа навика. Од друга страна, почитуваат концерти, кога има концерт, доаѓаат и тоа е добро да го вкусат, да го примат тој жанр на музика. Инаку овој ден е од голема важност за џез музичарите и веќе долги години се прославува на 30 април насекаде низ светот.